На предлог на Министерството за труд и социјална политика, владата вчера ја разгледа и ја прифати информацијата за изградба на дневен центар за деца со аутизам. При тоа владата го задолжи ресорното министерство во рокот 30 дена да ја отпочне потребната постапка за вадење на градежни дозволи. За најдоцна 6 месеци, Министерството за труд и социјална политика треба да информира владата за целосната реализација на проектот. На вчерашната владина седница, министрите го прифати и предлог Законот за изменување и дополнување на Законот за заштита на децата. Предложените измени и дополнување на овој закон се во насока на подобрување на финансиската состојба на корисниците на право на посебен додаток за дете со специфични потреби кои има пречки во телесниот или менталниот развој или комбинирани пречки во развојот до 26 години живот, како и возможување на децата за кои се користи правото за посебен додаток да бидат здравствено осигурени доколку не се осигурани согласно законот.